Првиот востанички истрел кој што бил испукан тука на 11 октомври пред 77 години не представувал само символичен чин. Напротив, тоа представува едно автентично сведоштво за определбата на македонскиот народ да се истрае на балканската ветрометрина, а во исто време да се биде на страната на победничката страна, на страната на антифашистичката коалиција, од првиот до последниот ден на победата над фашизмот. Прилеп даде 650 жртви, а од вкупно 66 борци, народни херои прогласени, Прилеп даде 15 народни херои. Од нив, 10 загинаја во текот на војната, а 5 преживеја, сега, нажалост, починати се сите. Покрај тоа, Прилеп е поврзан со уште други четворица народни херои, кои што на оваа територија загинуваат. Значи, од вкупно 66 борци, 19 борци се директно поврзани со Прилеп. За сето она што Прилеп го дал во текот на народно-освободителната борба, а дал многу. 8000 прилепчани биле учесници во народно-освободителната борба. Од нив, 2700 директно со оружје во рака. Покрај народните херои и 154 лица се прогласени за носители на партизанска споменица. Меѓу нив има и 33 жени. Во овој момент сакам да го потенцирам и значењето и улогата на жената борец, која што активно, рамо до рамо со мажите, учествувала како во позадинските задачи, така и во борбените единици на Народно-освободителната војска на Македонија. И конечно, за сето она што било направено, на 7 мај 1975 година, претседателот на СФР Југославија, маршалот Јосиф Броз Тито, заедно со уште во тој момент на уште 4 града, Загреб, Нови Сад, Приштина и Цетине, го дава и го доделува орденот Народен херој.